заврши овој традиционален осми по ред Светиковски турнир, што секоја година се одржува во нашиот град по повод Свети Никола, нашиот патрон. И можам да кажам дека сум задоволен од настапот на играчите, на екипите, во еден фер плеј, една фер плеј атмосфера се одигра овие 2-13 дена овогодишниот турнир. Сакам да му се заблагодарам на сите учесници, на сите спортисти и спортски работници од нашиот град, кои што зедоа учество во целата оваа манифестација, посебно на организаторите на овој турнир, компанијата Конфи Ангел и сите други спонзори од нашиот град и локалниот спортски сојуз кој што активно учествуваше и одлично го организира овој турнир. Па со добра и одговорна игра на екипата, мислам, играчите се залагаја до последна минута во секој натпревар и заслужено ја освоија титулата. Благодарам на организаторот за добрата организација и до година уште подобро. Првин сакам да се заблагодарам на организаторот на турнирот, на овој прекрасен турнир. После исто така сакам да се заблагодарам на оваа прекрасна публика, пошто стварно од првиот ден на турнирот доаѓаше во доста голем број. Значи, ова е за мене трета година по ред што доаѓам овде, трета година по ред го освојуваме и стварно навистина уживам што играм на овој турнир. Ретко, ретко. И да, на неколку турнира, ние и лани исто така, дали два-три гола имавме примерно. Најдобар голман земав и лани, лани го освоивме турнир. Еден од најдобрите можеби турнири во Македонија.